Здраво, се вклучувам повторно, зборувам за една тема поврзана со денешниот датум, а тоа е 10 јануари, Светскиот ден на смеењето. Нели се вели дека смеењето е здраво, го продолжува животот, но треба умереност, сѐ што е претерано не чини, па и многу смеење не е наарно. Во секој случај треба да се има оптимистички став кон животот. Треба понекогаш малку и да се насмее, но тоа смеење не смее во ниту еден случај да биде на ничија сметка и да не се претера. Треба да биде во рамките на дозволеното, умереното, да се внимава да не може никој да го толкува дека тоа е на негова или нечија сметка. И да не се претера. И да не се испратат погрешни знаци дека станува збор за несериозност. Зашто па и претерана сериозност не е добро, не чини. Нели, кога се носат сериозни одлуки, треба сериозност, во тоа нема сомнеж, но некогаш треба малку и да има олабавување, опуштање, насмејување, опуштање. Затоа треба да се знае да се донесе вистинска одлука секогаш кога е потребно. До нареден пат, поздрав!